Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ во Советот на општина Газибаба на денешната 14-та седница, на која требаше да се усвојат одлуките за деталниот урбанистички план за градскиот четврт С103, блок 3 од општина Газибаба, со планска површина од 9,14 хектара, отпочнат уште во 2015 година и предлог одлуката за донесување на деталниот урбанистички план за градската четврт ЦС блок 02 во општина Газибаба ги повлекоа од дневниот ред од неразбирливи причини. Предлог одлуките кои што ги тргнаа се само нивни чин, кои што ги поминаа сите фази од нивното донесување, иако заклучокот на Комисијата за урбанизам, комунални работи, сообраќај и заштита на животната средина од седницата одржана на 26.9.2018 година, кој едногласно му предлага на Советот да ги донесе двата урбанистички планови. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ со овој чин на директен начин носи политички одлуки кои имаат далекосежни последици врз идниот развој на стопанството, како и на идните инвестиции во општина Газибаба. Ова претставува брутален начин, наместо да овозможат подобри услови, истиот го кочат и затоа пред граѓаните на општина Газибаба да понесат и своја одговорност. Одговорност е професионално и без политичка позадина да им се излезе во пресрет на домашните компании во нивниот развој, во идните планови и инвестиции. Одговорност е мнозинството гласови во Советот да носат, а да не кочат одлуки и за одговорноста треба да дадат образложение на граѓаните кои ги избрале. Како градоначалник на општина Газибаба, согласно моите ингеренции и Законот за локална самоуправа, ќе направам сѐ што е во моја надлежност на бизнис заедницата, стопанството, на домашните и странските компании да им овозможат носење на детални урбанистички планови за нивен иден развој, да ги донесам согласно соодветен закон, без никаква политичка позадина, со цел за нив иден развој во нашата општина. Всушност, овде се работи за индустриски зони на улицата Перо Наков и индустрискиот комплекс на Алкалоид и Пивара. Со ваквиот чин и гест се носат несогледливи загуби на компаниите кои што се во двете детални урбанистички планови во општина Газибаба.